Синоќа за прв пат во нашата земја е изведена трансплантација на срце, односно трансплантација од починат донор. На Клиниката за кардиохирургија во Скопје по 6 часа операција, во 2 часот по полноќ беше трансплантирано новото срце во телото на 54-годишен пациент. Два бубрега од истиот донор се трансплантираа на Клиниката за урологија, кај двајца пациенти со хронична бубрежна слабост. Од Здружението на пациенти со механичка циркулаторна потпора на работата на срцето „Храбро срце“ се среќни што конечно работите се придвижија во позитивна насока, бидејќи тие веќе неколку месеци бараат да се започне итна кампања за органодарителство. Значи, ние околу органодарителството во Македонија немаме доволно информации. Јас не би рекол дека тука нашиот народ не знае, си е со ниска свест. Напротив, јас имам високо мислење за мојот народ и мислам дека хуманоста и солидарноста секогаш ја покажувал на дело. Но на нас ни фали една кампања која треба да ги информира луѓето што е законот, што тие всушност по закон можат да направат, што можат да направат по сопствена волја. Еве, нека оваа ноќ биде показател, ова семејство херој да не упати како ние треба и што треба да направиме натаму, зашто ова е нешто што е од највисок ранг на хуманост кај човекот. Досега три лица во земјава имаат направено трансплантација на срце, но операциите ги правеле во странски кардиоцентри. 40-годишниот Нагип Али од Гостивар, на кого пред 6 години зафатот му бил извршен во Виена, Австрија, вели дека го живее вториот живот. Тој порачува граѓаните да бидат хумани и органодонорството конечно да добие зелено светло од државата. Кај мене се беше успешно, ама Богу, јас шеста година ми е со тоа. Живеам нормален живот, да ви кажам право, и подобро од другиот живот што го имам. Повише среќа имам со ова срце. Како кажуваат луѓе, сега треба да почине некој, за да живее некој. Тоа не е така. Тој секако е почина. Тој е клинички почина. Тој не може да се спаси. Ако тој не може да се спаси, зошто осум други луѓе да не се спасат и тие осум што чекаат? Од Здружението „Храбро срце“ имаат неколку барања. Здружението „Храбро срце“ ги повикува надлежните институции да ни одговорат на нашите барања во поглед за трансплантацијата, подигнување на националната свест кај народот за органодарувањето. Од Фондот за здравство бараме да се даде одговор на нашите барања, затоа што доставивме пред 3 месеци, да конечно биде тоа државата да ги покрива трошоците кои што не се ни малку евтини. Во нашата земја над 20 лица имаат потреба од трансплантација на срце. Десетина од нив немаат никаква механичка поддршка, а 11 пациенти моментално имаат вградени пумпи. Најмладиот пациент во земјава кој чека на ваква операција е 13-годишно девојче. За жал, двајца болни веќе починаа и не дочекаа ниту шанса да им биде трансплантирано срце.